Јавното предпријатие Кумана во Газ представува товар на општината која секоја година одвојува значителни финансиски средства за негово одржување, а тоа постојано бележи загуба. Според општинскиот комитет на ВМРО-ДПМН, фирмата во првото полугодие годинава пријавила загуба од околу 3 милиони 500 илјади денари, што е за 7% повеќе од истиот период минатата година. До кога мисли општината секоја година да издвојува големи суми за јавно предпријатие Куманово Газ, а без никаков бенефит за тоа да имаат граѓаните? Одговорете, дали е во ред милионски суми да се фрлаат за нешто што наместо да си извршува својата дејност со години тапка, односно стои во место? Секогаш кога нешто ќе побараат од вас, вие секогаш имате оправдување дека нема средства, а по кој знае кој пат покажувате подготвеност за неодговорно трошење на народните пари. Ивановски подсети на ветувањето од Дамјановски дека ќе се изградат 40.000 метри дистрибутивна гасоводна мрежа, дека гасот ќе може да се понуди на 15.000 домакинства и 1.000 правни субјекти, со што целосно ќе биде покриено централното градско подрачје и ќе се шири кон периферните делови на градот. Овој проект требаше да донесе нови инвестиции и 100 нови вработувања. Од општинскиот комитет на ВМРО-ДПМН апелира до градоначалникот дека времето за луксузирање поминало, има реални проблеми и затоа локалната власт треба да почне со нивно решавање.